Секогаш велам дека морам додам во штип, а кога доаѓам тешко ми е да излезам. Со овие зборови единствената преживеана еврејка од штип Рашила Сион Динес Алтарац ја објаснува теговата која ја доживува овие динови, 3 години од како последен пат била во штип. Нисам теле да изаѓам у штип. Нисам теле да изаѓам у штип. Синоч моја фамилија изашла да мало прогледа штип, кажем, ја сам уморна. Нисам уморна како джавала уморна, не е то толики умор. Али нисам могла. Нисам могла. Увукла сам се у кревет, мало плакала. И то ти е. Тешко е да се вратим у штипу. Увек хочу да дођем, а кад дођем нечу да изаѓем. Ну, што ви кажете на то? Увек хочу да дођем. Ја морам да идем у штип, ја морам да идем у штип. А кад сам овде нечу да изаѓем наполје. Тешко ми е, тешко ми е. Тој март беше страшен, вели Рашила. На брзина ги зеле од дома, а кога се качиле во вузот, ја изгубила мајка и. Силно преплашена дека ќе остане сама, плачела силно, а некои постари евреи ја тишеле дека ќе ја чуваат. И така било се додека не пристигнале во логорот. Тоа е било нешто страшно, докуцали на врата, брзо-брзо, кроз пола сата да сте доле. И јас сам била размажена, не, ја не могу да идем, ја не могу да сиѓем. Јас сам, нечу да устанем. Мама е рекла, немој да си размажена, устани и обуци се брзо, први пат да ја викала на мене. И јас сам се обукла и сишла, али да сам знала зашто сам сишла, обшто не сам знала. Дете од 8 година. И ишла сам со свима, без да знам де идем. Во логорот била и незина повозрасна сестра со која успеала да се спаси. Мајка и иако била преплашена од тоа што им се случувало, сепак загрижена за кирка си ја турнала за да ја спаси. Кога стигнале до границата, го виделе полниот воз во кој ги товареле евреите. Плачевме силно, вели Рашила. Моја сестра е била рождена, е била удата у Приштину. А Приштина е била, не е била под списком да буду заузети, пошто то било Косово. И њу се пустили да изаѓе из логора. Били смо у Монопол и моја сестра. И овај, њу се отпустили, а моја мама ме гурнула вако, узми ову малу с тобом. Она се цркла од страха, а ја не сам разумела. И гурнула ме, и ја њој пружила руку, нјена рука не могла да ме држи. Стало је била. Дошли смо до границе, питали су њу ко си, шта си, како си, одакле си. Све, а мене када не су видели, валда су мислили да сам черка нјена или шта. Ништа ме не су питали. Името на Рашила стои на споменикот на евреите жртви на фашистичкиот терор, депортирани од Штип на 11. март 1943 и уништени во логорот на смртта во Треблинка во Пулска. Не беше лесно, завршува Рашила. Ми зедоа се, мајка, брат, две сестри.